Заврши 10-дневната потрага на раководството на Брегалница по нов стручен штаб. Од денес клубот ќе го раководи нов стручен штаб, кој го представи председателот на фудбалскиот клуб Брегалница Горан Даскалов. Значи, по 10-дневна анализа на се оно што располага, значи, како тренери во Република Македонија, се одлучивме, значи, во овој период до завршетокот на овој дел од првенството, како тренер званично, значи, да биде Трајче Сенев. Имаме еден новитет исто во фудбалскиот клуб Брегалница, каде како нов спортски директор се јавува Бојан Захариев од Скопје, познат значи по своите настапи, по оно што го знае за фудбалот. И како трето име во новиот стручен штаб се појавува значи Драган Иванов Дачо. Тој ќе биде стручен консултант. А се со цел значи сезоната да искараме онака како што е планирано на фудбалскиот клуб Брегалница. Да се надеваме дека со овој избор престојните два месеца, значи престојните оние кола кои ни остана од овој дел на првенството, ќе ги освоиме максимум оние бодови кои ни гарантираат останок во лигата. Спортски работник сум од својата 20-та година, значи бев порано член на младинска комисија во фудбалската федерација, подоцна председател на фудбалски клуб Вардар и после решив да ги земам тие стручни лиценци за едукација, значи за влез во тренерските и менеджерските води. По вчерашниот разговор со луѓето на клубот, значи во ФК Брегалница и градоначалникот Зоран Алексов, сите заедно се одлучивме да влеземе во еден нов проект, што Брегалница ќе направи. Ова може звучи преоптимистички, меѓутоа секогаш влегувам со оптимизам сегде, еден центар во Источна Македонија и Брегалница да води една значајна улога во македонскиот фудбал. За жал на табелата не е реалната слика на квалитетот и составот на играчите на Брегалница и ќе успееме сите заедно да направиме една добра предсе резултатска серија во која што екипата ќе оди понапред на првенствената табела, а тоа може да се постигне само со тимска работа на сите луѓе во клубот, со една добра атмосфера меѓу фудбалерите и секако фудбалот се игра за гледачите, значи трибините во Штип треба да бидат полни онака како што ја ги паметам од најдобрите денови на овој клуб. Предизвик е секако Брегалница и градот Штип, кој што важи за еден од фудбалските центри во Македонија и точно со визијата на луѓето што ја имаат и со моите сваќања и контакти во фудбалот, се надевам дека ќе успееме да направиме тоа што сме го замислили. Сигурно во предвид го имате и податокот дека поради Брегалница победата во купот со Шкендија и нерешениот резултат со Металург падна два тренери на Шкендија и на Металург, што ќе рече дека имате представа која е Брегалница. Точно така, јас ја следам екипата на ФК Брегалница од самиот почеток и затоа во една реченица спомнав дека квалитетот кој го има клубот не соодветствува со пласманот на табелата и очекувам подобри игри резултати во следните надпревари и со една трпелива работа и добра селекција на зимскиот преден рок да се атакува на подобар пласман во првенствената табела. Инаку што се однесува до надпреварот што Металург што го спомнав и со Шкендија, тоа е голем потфат. Не само што паднаа тренерите, туку и потврд да се докаже дека Брегалница може. Истото повторно се врати на зелениот тренер во улога на прв тренер на Брегалница. Па што да се каже сега, на секој му желба да биде прв тренер на Брегалница. Ситуацијата во клубот знаеме дека е моментално лоша, али лоша не во тај смисло од управата или играчкиот кадар. Фудбалски клуб Брегалница стварно има играчки кадар добар, но фудбалот е за тој интерес, значи некојпат не победува секојпат подобрио. Имаме тим, ќе гледаме сега овие наредните кола да направиме што може, болното сало да го зголемиме.